Денеска со 41-ва по ред ликовна сесија во Меморијалниот центар Асном во Пелинце. Инаку уметниците, како што рече градоначалникот, се од Македонија, од Република Србија и од Румунија. Вкупно ќе достигнеме бројката од 13 академски ликовни уметници. Секогаш имаме тука претставник наш од градот Куманово. Инаку ќе работат во класичните ликовни дисциплини на сликарството и скулптурата, кои секако се вклопуваат по својата тематика во сите постмодерни правци. Инаку сакам да напоменам дека ние како заеднички организатори со општината и музеот од Куманово, не само што го негуваме оној продуктивен пристап и што ни е, да кажеме, битен, бидејќи се зголемува таа бројка на фондот наш, на делата, како во галеријата, така и во општината, туку им посакуваме на уметниците да споделат убави моменти со многу дружба, со размена на ликовни знаења, ликовни искуства. Секој од нив носи, значи, дел од својата култура, дел од своето творештво, од традицијата, а тој микс ќе го почувствуваме во делата, а тие дела секако ќе влијаат и на денешната македонска ликовна уметност. И јас им се заблагодарувам од мое име и од името на директорот на музеот од Куманово и им посакувам богато творештво.